Стојо, честитки за триумфот, беше возбудливо, напнато на самиот крај, иако Вардар имаше предност во поголемиот дел од надпреварот. Ке играте финале во СЕХА Лигата, ке го браните трофејот од минатата сезона освен. Повака, не водевме од самиот почеток. Не имавме, нон-стоп, го државме резултатот. Но на крај наша деконцентрација и некои сомнителни одлуки на судиите ја врати утакмицата за да влеземе Металург во игра. Што е тука е, ние победивме, одиме во недела да го одбраниме трофеот. Со Загреб ќе биде, очекувам слична утакмица, со малце голови, со многу борба, но се надувам дека ќе го одбраниме трофеот. Хвала.